Маркети Здравец, како општествено одговорна компанија, на повеќе пати до сега има организирани хуманитарни и друг вид на активности со цел помош на луѓето на кои таа помош ќе им дојде добро. Овој пат се одлучивме за акција со помош на социјално загрозени луѓе. Форматот е замислен и организиран на начин што нашите купувачи донираат средства за од продажба на леб од нашите пекари у маркетите Здравец и на тој начин се прави еден фонд кој ќе биде отпосле распореден на луѓе од социјално загрозени категории. Претходно сте правеле, спомнавте веќе, хуманитарни акции. Задоволни ли сте од одзивот на граѓаните, на клиентите на овие акции? Сметам дека нашите потрошувачи, воопшто и сограѓани, посетители во Струмица кои доаѓаат у нашите маркети, нас пријатно не изненадуваат со своето учество, прием на оваа акција, така да во целост акцијата сметаме веќе на крајот на пола ден од акцијата дека е сосема успешна и до крајот на овој ден ќе покаже одличен резултат.